Објавена од луката дека Талат Джафери е избран за председател на Собранието на Република Македонија. Во денешниот број на службен вистинг беше објавена од со која Джафери официјално ја презема функцијата во законодавниот дом. Од јавното предпријатие службен вистинг на Република Македонија потврдија дека во денешниот број објавена овоа одлука, а ќе биде подготвено и поставено и интернет изданието. Џафери беше избран за председател на парламентот вечерта на 27 април по затворањето на продолжението на конститутивната Сидница. за негов избор гласа а пратениците од СДСМ и од албанските партии за ВМРО-ДПМ на изборот е нелегитимен и со него се прекршени собранискиот деловник, законите и уставот на 4 мајта Ала Џафери со писмо го извести председателот Ѓорги Иванов дека е формирано ново парламентарно мнозинство со што се создадени услови да биде доделен мандат за составување влада шефот на државата како што соопшти неговиот кабинет ке постапи согласно уставот и воспоставената практика со објавување одржувањето на одлуката веќе не постојат и пречки собранискиот спикер да свика собраниска седница. Во изборот Џафери најави дека следната собраниска седница ќе ја свика откако председателот Иванов ќе го додели мандатот за формирање нова влада и дека првата собраниска седница би била токму за избор на нова влада. Не земајќи го во предвид фактот дека се уште е неизвестно дали председателот Иванов ќе го додели мандатот или пак ќе остане на својот досегашен став, нема мандат се додека не бидат странети сите правни и политички пречки. Собранието во следниот период пак треба да донесе закони и измени на закони кои се однесуваат на локалните избори, а за чие одржување утре треба да одлучува Уставниот суд. Доколку судот одлучи изборите да се одложат, пратениците ќе треба да направат измени на изборниот законик и на законот за локална самоуправа, но предлог за продолжување на мандатот на градоначалниците и советите на општините може да поднесе и група пратеници, а истиот да биде изгласан со просто мнозинство од 61 пратеник. Денеска пов Торно апелира и од Зелс, политичките партии да најдат начин да го пролонгираат терминот за престанок на мандатите на градоначелниците после 15. мај, за да не настане тотален хаос во обштините. Во спротивно, обштинската администрација и просветните работници, како и сите вработени во јавни предпријатија, кои се под обштинска капа нема да можат да примаат плата, нема да работат да научните отделенија во обштините, нема да може да се регистрираат браковиниту да се издаваат дозволи за локалните бизнеси.